Полицијата во Свети Николе вчера напиша две кривични пријави за овдешни жители. Првата е за 42-годишниот ДБ, за кој полицијата се сомнева дека ја злоупотребил службената должност и оштетил две фирми за вкупна сума од над 2 милиони денари. Пријавениот во период од 3 години неовластено договарал и продал 72.600 килограми луцерка вредни половина милион денари, собственост на АД Джумајлија Лозово, 31 теле и јуница во вредност од 1,5 милион денари, со кои стопанисувала фарма Лен Свети Николе. За извршените продажби не били изготвувани фактури за наплата, току само испратници. Со кривичното дело, пријавениот се стекнал со противправна имотна корист во вредност од над 2 милиони денари. Во вториот случај, кривична доби 46-годишниот СВ, кој во продавница менувал 200 фалсификувани евра за 12.200 вистински денари. Услугата ја добил, но дека е измамена, продавачката сватила наредниот ден. Проверката на банкнотата го потврдиле сомнежот, а истрагата полицијата ја одвела до СВ, кој сега ќе одговара за фалсификување пари.